Прв конгрес на студенти по општа медицина се одржува во Штип. Пристигнати се 140 научни трудови, од кои 40 ќе бидат усно презентирани. Многу е важно што побаравме, на организациониот одбор побара да трудовите бидат од сопствени истражувања, да не бидат само од литература, иако и тоа е признато, нели, како наука, меѓутоа сакавме да ги внесеме во вистинското истражување, така да повеќето трудовите се, значи, влезени се по одделенијата, по болниците, по епидемиолошките заводи и ќе ги видиме резултатите од тие истражувања. 79 ќе заземат постер презентација и 39 ќе земат орална презентација. Исто така, ќе имаме околу 400 пасивни слушатели кои што ќе може да ги слушат презентациите на оралните предавачи. Дводневниот конгрес е организиран од студентската организација на Факултетот за медицински науки при УГД. Ова што го гледам денеска е целосната автономија на студентите. Самите ги организираа сите настани, самите ги осмислија, влегоа не само да организираат еден конгрес, туку влегоа во ситуација да покажат општествена одговорност во Штип со сите своји акции кои што ги спроведуваат овие четири дена, со мерење на шеќер во крвта, со мерење на притисок, покажаа дека се мотивирани, дека се амбициозни, дека имаат знаење и дека сакаат да помогнат. За Универзитетот Гоце Делчев ова е еден многу значаен настан, особено за афирмација на работата на студентите во текот на нивното студирање. Значаен настан во поглед на нивната соработка со други универзитети во други медицински факултети во поблиску опкружување и подалеку, и секој случај претставување на она што го знаат и што го стекнале до сега во текот на едукацијата на овој наш значаен факултет кој располага со исклучителни можности за студирање. Конгресот се одржува во мултимедијалниот центар на УГД и ќе трае два дена.